šauku, sjedi u tom nose smjesti, prevarenih ima su. Sad to nisu dobre vijesti, mene ti, a tebe ja, ama svima to se desi. Dobrodošao u klub, oko za oko, zub za zub. Ja sam Severina, dobrodošao u klub. Со името на Северина и турнијата на Словена добре дојде во клубот од 2013-та година. Се поврзува името на познатиот словенечки режисер Томаш Пандур. Дел од спектакуларната турнеја на Северина која започна од Риека, домакин беше и Скопје. Томаш Пандур со своето присуство не почести во Македонскиот народен театар со голем повод, но за тоа потоа. Она што го одвои од стереотипните режисери беше токму соработката со хрватската ѕвезда Северина. За турнејата добре дојде во клубот, на која потпис става Пандур, покажа дека модерниот театар и тоа како може да најде покомерцијална примена. Ја мислим да театар, модерен театар може употребљават све јазике и све жанрове. Да идемо све, тока имамо, италијана, узбуна. Горте на многуте театарски представи кои ги има режирано, но ова искуство со Северина го натера да побегне од стандардните теми во театарот. Северина е еден од уметничких моих проеката кој е јасно додирује друге жанрове, додирује циркус, додирује концерт, додирује глазбу, мюзикл, кабаре, бурлеску на неки начин. За мене тоа било едно прелепо истраживање некој потпуно непознаток за мене до тат непознаток жанра. А мислиш да тоа мушки раде или женски да се оне? Мушки. Мили мој, тоа ради. Да извинимо. Веселимо се и радуемо. Ко мала деца, стварно смо сви узбуджени. Зошто токму Северина беше таа за да Пандур сите овие жанрови ги спои во едно? Јер сам у Северини јасно препознал една уметницу која с којом би могао радит учу било коју уметничку авантуру. Она е способна и талентирана да може преузет више улога. Настрана Северина, она што тој го работи во театарот е нешто подлабоко, нешто кое создава поинаква магија. Мој театарски или филмски е јасно нешто потпуно друго. Ја у позоришту истражувам друге ствари, могу уч дублје у саму материју, бавит се духом времена, духом кој населјује те наше луѓе, ликове, карактере и стварат една магија друге врсте. При
Причината за неговото гостување кај нас е поради реализација на еден негов театарски сон на сцената во МНТ. Дакле, јас сам си јако дуго година веќе желио радит, стварат овде у Скопје, у Македонији. Ево, дошло е време да се ми тај сан оствари. Откад је Дејан Пројковски успоставио еки нови начин размишлања у театру, мислим да се полако ствараю услови да се на неки начин почне стварат еден јак авторски позоришни центар, кој има амбиција јасно постат препознатливи у целој Европи и у свету. Томаш Пандур во соработка со Македонскиот народен театар се подпишува како режисер на новата театарска поставка на Шекспир. Јас сам се одлучио за Краља Лира, јер е тоа прича која мислим да најболје одговара данашнем времену. Прича о едној обители, о некој декадентном успону и паду едној обители, едног духа, кој на неки начин одговара духу данашног времена, Европи и свету данас. Зошто Шекспир? Мислам да е Шекспирова година добар повод за причат причу која мислам да има везе со свима нама. Кога да очекуваме премиерата на оваа представа? Ако све иде по плану, премиера би требала бит у 8 месецу, дакле у августу ове године. Ако на почетокот од прилогот Северина ви посака. Ние за крај ќе ве поканиме да дојдете во МНТ и да бидете сведоци на уште едно театарско Шекспирово ремек дело во режија на Томаш Пандур.